Нови возбудувања престојат во ова 23-то коло на Третата фудбалска лига Исток. Младите играчи на КИТ ГО Пехчево во неделата останаа должни на своите навивачи кои дојдоа во голем број и на целокупното раководство со бледото издание против Осогово во Кочани. Поразот од 4:1 е тежок, но она што загрижува се многобројните грешки по кои паѓаа головите во мрежата на КИТ ГО. Веќе утре недела играчите на КИТ ГО Пехчево ќе имаат шанса за поправен во комшиското дерби против екипата на Брегалница Голак од Делчево. Евентуалната победа ќе биде и реванш или одмазда за есенскиот пораз во Делчево изразен со резултат 2:1. Еве ги комплетните двојки за ова 23-то коло. Каменица САСОВ Чеполе, Слога 1934 Плачковица, Напредок Здраве Радово Тиверија, Малеш Осогово, КИТ ГО Пехчево Брегалница Голак и Василево Рудар 1947. Слободни во ова коло ќе бидат екипите на Беласица и на Работник Џумајлија. Натпреварите ќе се одиграат во недела, 9 април, со почеток во 16 часот.